седница на Советот на СДСМ. За разлика од другите совети кои што партијата ги формираше, кои што по својата природа се ресорни, совети кои што се по својот ресор се поклапаат, се совпаѓаат со ресорите на министерствата и имаат основна цел да направат поквалитетна експертска основа за формирање на една идејна платформа за политичка борба со партијата на власт. Овој совет е совет на партијата, совет на СДСМ и тој има и други цели и друг состав. Него го сочинуваат политички, партиски ветерани, експерти, кои што од другите експерти, членови на советите, ги разликува токму политичкото искуство и политичкиот ангажман. Додека другите совети на партијата имаат за цел што е можно повеќе да ја прошират интелектуалната и граѓанската основа на еден политички фронт за борба против една недемократска власт. Во тие совети членуваат во најголема мерка луѓе непартиски, луѓе кои биле членови на други партии или се, се разбира, од опозиционен карактер, граѓани кои што пред се таму ги мобилизира волјата да помогнат во спасот, спасувањето на Македонија. Советот кој денес се конституира има за единствена цел да и помогне на партијата и на раководството на партијата со своето искуство, со своето знаење, со својата експертиза во активната борба, во бирањето на вистинските стратегии за политичка борба. Темите кои што ќе се обработуваат тука се стратешките политики, одлуки кои што треба што е можно поскоро и на побезбеден начин за граѓаните на Македонија, со најмалку цена да дојде до политичка смена на власта. Ништо повеќе и ништо помалку. Благодарам.